Новинарите, медиумите и медиумските работници се опфатени со четвртиот сет мерки за справување со економските последици од кризата со коронавирусот, истакна премиерот Зоран Заев, додавајќи дека има планови во соработка со експерти од европската делегација во земјава да се направат пакети за финансиска одржливост на медиумите и по завршување на пандемијата. Новинарите, медиумите, медиумските работници се опфатени во четвртиот сет на мерки, со тоа што сега може да аплицираат и за бруто минимални плати не само 14.500, туку до 21.770 денари. Верувам дека во скоро време ќе биде даден предлог за укинување на членот 102, односно негова промена, за да може да ги помогнеме медиумите преку остварување договори со јавни претпријатија, општини и слично во делот на нивната транспарентност и спроведување на нивните одлуки, како што се седниците на управни одбори, на совети и така натаму, рече Заев. Тој појасни дека во делот на медиумската заедница, во која се вклучени националните концесионери и кабелските оператори, разговараат генерално за одредена трајна одржливост на македонските медиуми, без разлика дали се национални, регионални, локални радиостаници или кабелски телевизии. За изнаоѓање на трајно решение е поканета и европската делегација, која треба да даде експерти за да се формира тоа што е најдобро, следејќи ги европските искуства во делот на невлијание на медиумите, а сепак обезбедување нивна дополнителна финансиска одржливост, заради тоа што треба да се развиваат и такви пакети.